Чичко, нищо нямам кай себе. Дойди по мене, ки ти дадам. Да си жива и здрава. Ќе дойдам, ќе дойдам. А, овде. Почекай, чичко. Ако, ако ќе рходи, ти аз овде ќе те почекам. О! Е. Е. А. Не бе, чичко, земи. Да си жива, ќерко. Кој дава? Себе си дава. Кој чини, себе си чини. Ај сега, јас ќе појдам понатаму, ме чека уште многу одење. Биди ми жива и здрава. Е. Добар ден. Добар ден. Е. Кај си? Одамна не си поминал по нашиот сокак. А што да правам? Се мачам со себе, со животов мој. Да. Ќе дадеш ли нешто? Ќе ти дадам. Што дал Господ за мене, има и за тебе. Еве ти. Сполај ти, сполај. Одиш пак кај она? А. Е па да ти кажам, ќе одам. Овој пат за инает ќе одам. Те прашам нешто. Кога ништо не ти дава, оти и тропаш на врата. Ти реков, за инает ќе и тропнам на врата. Па да видам. Абе, така е. Има секакви по света. Така е. Туку, ајде, оди се со здравје. Ајде, со здравје. Дојде. Чекав, ама дочекав. Вакви како тебе душа многу ме милува. Па затоа и дојдов, еве. Затоа дојде. Абре, чек, ти имаш срам или немаш срам? Сум ти кажала јас тебе, колку пати сум ти кажала на мојава врата ич да не застануваш, а каму ли па да почукаш на врата? Па добро и ништо не даваш, ништо. О, не лути ме, чеко. Не лути ме оти кој... Ќе ти го пуштам кучето, да знаеш. Да, да. Не лути ме оти сега нозете ке ти ги искршам. Добро да не лути се. Кој дава? Себе си дава. Кој чини? Себе си чини. Утре ќе дојдам, повторно ќе чукнам на твојава порта. Сакам со месена погача да ме чекаш. Ке те чекам, како нема да те чекам. Рано-рано ќе станам на нозе, ќе замесам една погача, рано ќе станам за да има време да втаса убаво, да биде мека како душа. Знаеш, јас друга работа си немам, па рано станувам месам погачи за такви како тебе. Ништо што не работа, туку само дај ваму, дај таму. Не ти е срам, ќе ти искршам нозен. Ти реков, на врата ва моја веќе да не си застанал. Добро, добро. Врте нема, ќе те отепам. Та, мисли дека нема да и дојдам. Утре рано, повторно ќе дојдам и ќе чукнам на нејзината порта. Хе.
Тој со мене мајтапке се игре. Не, дар сум должна јас да го рана врани, да го изерат. Па ова било, па она било. Ке ми дојдеш ти на врата утре, и последно доаѓање ке ти биде, зашто отрово крвајчево ке ти клам, и да те нема. Туѓа мака тој ќе јаде. Дај ваму, дај таму. Плашав дека нема да дојдеш. Си вела мау, бадијала го месе в крвајчето. А, не. Си стојам на зборот. Реков и дојдам. И ја си стојам на зборот. Реков и замесив. Еве го. Не знам што е ова што сум те начекал на арните. А знам. Нема да ми го дадеш. А? Еке ти го дадам. За тебе месено, за тебе речено, за тебе печено. Епа, еве. Фала ти многу. Еве. Кој дава, себе дава. Кој чини, себе чини. Да сте живи и здрави и ти, и син ти. Како е син ти? Арен, арен, фала Богу, жив и здрав. Хајде, за ден двај ќе си дојди. Ако. Ја, ајде сега, многу ти благодарам. Остани ми со здравје, јас ќе си врвам по пату. Ај, оди ај, со здравје. И со здравје да си го јадеш крвајчето. Шубаво ќе се најадеш. Никојаш веќе во животот нема да ти се пријаде. Добро вечер, мен. Добро вечер, пријателе. Добро вечер, добри луѓе. Пријателе, ќе каснеш, ќе пивнеш? Ти благодарам, мен. Ќе спиеш, а? Јаден сум, касна. Знаеш како е, малку да се одморам, ќе преспијам вечерва кај те. А пари немаш да платиш, те знам, а? Имам, Меанч, имам. Знаеш како е, има добри луѓе, надат по некоја паричка. Дај ми сега една чаша винце, ќе преспијам вечерва, ќе се одморам, се ќе ти дам. Е, пријател, чако, ќе ти дам вино. А за спиењето ич гајле да не бериш. Имам јас место и да немаш пари, во шталата можеш да преспиеш, тука да преспиеш, топло е. Така, па така рече, Меанч. Една чаша вино ќе се една напиеш. Една чаша вино, се ќе ви да дам. Ајде, ти донесам се. Меанчи? Еј. Му вати око виното на чорбаджи Трајко. А, и шо велиш чорбаджи, а? Е, па донеси уште по едно. Бидува, бидува. Е, па, вели така, велите така и ќе сторам. Сега. А.
Hajde. Hajde, vujrum, prijatelje. Čaša vino. Ti blagodaram, Mijanči. Malku lepče. Ako, ako, ako. Hajde. Hajde, hajde. E, prijatelj, ćeš to kje zapovedaš, da jadeš, da piješ, da spiješ, a? Večera me, Anđio, spijenje, jadenje, pijenje, odalek patidam. A, arno veliš, ima i jadenje, ima i pijenje, a za spijenje imam prazni vodaj. Ako? Odmori se uvo, a utre leka, poleka, pat od podnoze, kje si stasaš uvo doma. Ako? E, tak. Ako? Prijatelj, kreskate vidov so lepčeta. Mi dojde mušterija. Saka da večera da prespijama. Lepčeto ko potrošiv nemam da mu dam. Utrek imam, ama sega ne. Ako imaš o čisto brašno. Jedno belo lepče. Ubo, či si go platam. Si imal sreća. Imam jedno kravajče, mi go dade jedna vdovička. Ama znaš kakvo je? Meko, dušička, pogledaj. Evo. Kako za tebe. Arno, ti vidi ova. Ti mi daješ ušte jedna čaša vince. Ne treba da ovo plaćaš. Ajde. Ti ti dam. Ajde, mi Anđio, što stara so večerata? Evo, evo, svega, i tam. Ej, ne, Anđio, mi Anđio. Ubo ti je, Vince. Ej, ti blagodaram, mi svrši golema rajda. Utre će ti vratam. Luđe sme, Mijanče, luđe sme. A, Vince. Momče, što kje rečeš? Mnogo ba. Ej, drug pat kje posakaš da dojiš i da kasneš od ova gavče. Kje dojdam. Mijanđio, namesti mi za spijenje, oti bela mačka od umor ne gledam. Aha. I kje te molam, utre rano da me razbudiš. Sabajle. Sabajle. E, dobro. Dobro, jas će ti namestam. Mene to mi je работата da te razbudam. Dodam da namestam se, a setne, kači se spiš. Ajde, odi. Anđi. Dobro utro, prijatelje. Si poranil nešto, a? Znaš kako, deno te pred mene, a moje to se znaje kakvo je. Je treba mnogo da propešećam.
da soberam nekoje korče lep, nešto da isprosam. E, Arno, prijatelji, posljedi kje ti dam tro da kasneš, a ja se kasnam, samo Arno, što si podramil, tom detetu da go razbudam, mi reće porano da go viknam. Arno, Mijanči, tuka su mi jas. E, momče! Momče! Море, тропа, подвикнав тро, галиба тешко спие. Остави го, бре. Младо е, нек си поспие, нек се одмори. Е, ќе стаса кај ки нисало. Кај да е, ќе дојде на своје. Ќе подкаснеме ли нешто? Е, не, ќе подкаснеме. Сега, само да донесам лепчето. А, абе, знаеш, Мјанджи, ме фати еден иштав, еден мерак. Ти остана ли от тоа кравајчето што ти дадов вчера, малку да го пробам? Е, от тоа убавото билото што му го дадов на момчето. Е, тоа, тоа, Мјанджи. Не остана, бе, пријателе. Колку е до залче остана, ама го дадов на мачката да го касни. Добре, јазек, бре, а еде ништа беше ме фатил да го пробам. Од една жена беше ми дала. Ако, ако, седи, Мјанджи. Седи, ќе пробаме, ќе каснем и од другото лепче. Еми се, кај ти дала еднаш од тоа кравајче, ќе дади и друг пат, бе, Мјанджи, така, така. Чуки, тебе тоа ти е работата. Тоа. Чекај да одам да видам, јас пак со момчето. Ај, види. О, влези, бе, влези, пријателе. Што така, бе? Да јадиш, да пиеш, рано-рано сакаш? Сетне, Мјанджи, да те прашам прво сакам нешто. Што? Едно момче дали беше тука кај тебе да преспие, оти другар ми е од печалба. А, ти затоа стоиш тука. А. Јас мислев за јадење, пиење си. Сетне тоа. Чекај ќе ти кажам, дојде едно. Е. Ва како тебе едно. Така, високо е. Високо, ко штрк. Е, би касна вечера ше снош ти си легне рече да го разбудам рано. Ама ете и сега пак кинисав да го будам. Преска го будев. Ага. Никако. Галива тешко спие, се успало. А горе ли? Горе, сакаш да го викнеш? Додам јас да го викнеш. Е, слушај, отвори оваа врата и тука ќе те сретнат две одајце. Да. Две. Во едната е тој таа што ќе те удри во чело првата. В чело. Там, а, в чело, е. Да. Викни го, ајде. Ајде. Е... Се успало е детето. Ништо, Мјанджи. И велиш така... Слушај се, вака ќе прави мене. Лепчето ми се печи. А? Сеја ќе ти донесам топло, топло лепче јас, ќе прикасне. Не знаеш колку ми беше мерак еден пуст да пробам от тоа кравајчето ми го даде. Ама, бе, пријател, ама, бе, типа кравајчето, то кравајчето, кравајчето. Знаеш, кој ти дојде срце така, бе, нешто е. Едно, ама, кој дава еднаш, како што рече, ќе дај и пак. Ај, дај, ќе даде, ќе појдам јас пак, кај мја. Ајде, велиш, ај дом да го зијам лепчето јас. Ајде, оди, мја. Ајде, белки, готово. Ајде, па да си појдам по патот, не знам што ме чека денот. Каде е Мјанджијата? А, момче, дојде, тука е, сега ќе дојде. Седни малку. Чекај, бре, како седе ќе дојде, бре, не грижи се. А, еве го, еве го. Чекај, кај го. А, бре, Мјанджи, бе. Што е, бе, дете? Не знаеш ти, али не знаеш дека горе другарот ми лежи мртов. Како бе? Како бе, дете, мртов? Кој, бре, момче? Шо велиш, бе, хей? Мртов горе лежи, бре, со пена на устата, бе, што си му сторил, си го отрул. Чекај, бе, дете, како сум го отрул, бе? А? Велиш со пена на устата. Со пена, бре. Ах, Мјанджи, од насук ќе те дадам, бе. Чекај, бе, дете, не пресудувај толку лесно, бе. Па јас сум човек, еве, јас на мравка не газам, јас душман не можам да отрујам, а камо ли детево да го отрујам, златно дете. Немој така да зборуваш, бе. Како велиш? Со пена на устата, што си му дал да јаде, кажувај. Чекај, се ќе ти кажам. Снош ти дојде детето, ко што треба си седна, и? Побара јадење, му дадов што имаше, гравче. Што му дадов? Гравче му дадов, винце му стаи в чаша, пие и пријателот пиеше од виното. Е, лепче немав, побарав од пријателот, едно кравајче имаше така. Едно убо. Бело убо кравајче, колку да касне, да помини вечерта, чун ги го потроши флебот. Ете едно залче остана од тоа, го дадов на шарената мачка. Чекај, Мјанджи, долу кај бунарот,
Утринава, кога се замив малку, видов една умрена шарена мачка. И, вели шарена мачка? Таа ќе да е. Та. Како велиш умрена? Со пена на устата, мејач. Се отрула. Детето, демек се отруло. Од кравајчето, мејанджи, ќе да е. А, од кравајчето. Епа, пријателе, од каде ти е тоа кравајче тебе? Ти думаш, али не думаш, кој ти го даде? Како не би знаел, мејанджи, кој ми го даде кравајчето? Таму, во селото, има една вдовица. Никогаш ништо не ми дела. Овој пат нарочно за мене го месеше. Си мислев, бреј, арна станала вдовицата, дури си израдував. И гледај што стана. Ау, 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 отров ти ставила во кравајчето. А ти, пријателе, знаеш ли каде живее таа да одиме кај неа таа луѓе што труе? Знам, бре, момче, знам. Па има, ќе да е сат, јали сат и половина пешки одење, па... Е, па да тргнеме тогаш. Ајде, вие така ќе направите. Ојте докај вдовицата лека полека, а јас тука со кадијата да видам за момчето како ќе ја дуздисаме работата. Ај, што се бори. Ајде, ајде, ојте. Немој само да ми кажеш дека си го земал од тука. Да, тоа е. Тоа е куќата. Поразгледај убаво да не си сгрешил. Не бре, момче, тука живее една вдовица, нели? Така е. Епа... Господи Боже, не можам да поверувам. Таа ќе е, момче, па не еднаш сум поминал тука. Е. Мајка му го отрула. Таа ти го дала отруеното кравајче. Што рече, бре, момче? Мајка му го отрула. Мајка му. Епа, кој си дава, себе си дава. Кој си чини, себе си чини.